Дами Груев е иницијатор, идеолог и организатор на Македонското ослободително и револуционерно движење уште од самото основање на Македонската револуционерна организација. Тој е еден од првите и најценетите идеолози заслужни за реализирање на идејата за создавањето на Македонската револуционерна организација и прв секретар на нејзиниот централен комитет. Пред нејзиното формирање од 1891 до 1893 година, Даме Груев бил учител во селото Смилево и во Прилеп, а од летото 1894 година започнал да ги формира првите револуционерни комитети на Македонската револуционерна организација во повеќе градови и села во Македонија. Во 1894-1895 година назначен е за учител во Штип, каде учителствува заедно со Гоце Делчев. На 6 август 1900 година Даме Груев е уапсен и осуден на 10 години затвор поради така наречената Попставрева афера. Затворен е во Битолскиот затвор, од каде што раководи со делото, посебно со Битолскиот вилает. После 2 години од неговото затворање, Даме Груев бил префрлен од Битолскиот затвор во подрум Кале, каде одстојува се до пролета 1903 година, кога и бил амнестиран. Даме Груев бил председавач на Смилевскиот конгрес и член на Востаничкиот штаб на Илинденското востание од 1903 година. 3 години после Илинденското востание, како чин на предавство, Даме Груев загинува на врвот Петлецка и село Русиново Беровско на 23. декември 1906 година. Нема слобода без револуционерна борба. Подобро ужасен крај, отколку ужас без крај. Слободата е големо нешто, таа бара многу жртви. Нашата сигурност не е во вооружената сила, таа лежи во приврзаноста со народот. Ние не очекуваме помош од Европа. Ние се надеваме со нашите собствени сили и може би не е далеку часот кога над Бојадисаната во крв Македонија ќе засвети сонцето на слободата. Овие мисли на Даме Груев зборуваат за човекот што му го посвети целиот свој живот на ослободувањето на својата земја. Човекот кој заедно со своите соборци го пробудија со векови поробениот македонски народ. Го поведоа и организира и херојски ги положија животите пред олтарот на Слободна Македонија. Високо е неговото место во пантеонот на македонската ослободителна борба и во светлите страници на македонската историја.